Неретко редакцијата на телевизија Стар добива видеа од малолетници кои непрописно возат мотор. Овој пат видео доаѓа од гледачи откочени на кое се гледа како младо момче вози мотор кај градскиот трговски центар на место кое е предвидено за пешаци. Од ваквите видеа излегуваат прашањата дали е виновен системот или сепак родителите.